Го следите видеоподкастот на Република. Дигиталните пасоши или зелените сертификати стануваат необходност при патувањата во новата COVID реалност. Како се прилагодува регионот, разговараме со доктор Мери Кириас, доцент по имунологија на Институтот за имунобиологија и хумана генетика во Скопје, господинот Михајло Јовановиќ, директор на Канцеларијата за Е-управа во Владата на Република Србија и госпоѓа Кристина Леко-Куштрак, директорка на IT секторот на Агенцијата за комерцијална дејност во Хрватска, која е надлежна за издавање на COVID пасошите. Па, доктор Кириас, за вас првото прашање на почеток да ни објасните што значат дигиталните пасоши, дали е тоа исто со зелените сертификати и дали македонските граѓани имаат можност во овој момент да добијат дигитален пасош? Дигитален пасош или сега наречен COVID сертификат или зелен сертификат, тоа е едно исто и е започна како идеја во Европската Унија со цел да се улесни неесенцијалниот транспорт на граѓаните од Европската Унија во еден нивен организиран систем во кој што ќе биде еднаков формуларот, односно за да биде полеснато патувањето. Тоа подразбира три нешта или три работи со кои што може да се издава сертификатот или со кои што е олеснато патувањето. Првото е сертификатот за вакцинација, значи во кој што се впишани податоците за примените дози на вакцините. Второ е негативен PCR или брз антиген тест и трето е доказ за прележан COVID, односно предходен позитивен PCR тест, најмалку 11 дена поминати од тој позитивен тест. Дали македонските граѓани во овој момент можат да ги добијат овие документи? А секако ние ги добиваме во облик во кој што се издаваат, нели, од нашите институции. Сите тие се, исто како тие на Европската Унија, со QR код преко кој што се скенира, тоа зборуваме за сертификатите за вакцинација, и со тие може да се патува, нели, во останатите земји. Исто така, нели, со негативните PCR тестови се валидни за оние кои што не се вакцинирани. И третата опција исто така постои за предходниот PCR тест кој што бил позитивен. Така што и нашите граѓани со овие документи може да патуваат во европските земји. Господине Јовановиќ, дали имате информација колку македонци до сега се вакцинира во Србија и како странци можат да го добијат зелениот сертификат? У Београд е дошло више десетина хиљада луѓи из Северне Македонија и из Босни и Херцеговине да се вакцинишу. Оно што сме урадили у последњих неколико неделја, то је да смо омогућили грађанима добијање дигиталног зеленог сертификата. То је документ на коме се налазе подаци и о вакцинацији, али и о тестовима, везано за PCR тестирање, за антигенско, серолошко тестирање и податак да ли је неко прележао COVID. Наравно, страни држављанима је интересантно да добију тај дигитални зелени сертификат ukoliko su se vakcinisali, i oni u ovom trenutku to mogu da dobiju na dva načina. Jedan je na našem portalu elektronske uprave postoji posebna usluga izdavanja digitalnog zelenog sertifikata za strane državljane, za strance. I to je vrlo jednostavno jer u par klikova na taj način strani državljani mogu da dobiju svoj sertifikat na e-mail. I drugi način je da ukoliko sad dolaze na vakcinaciju, mogu da ostave svoju e-mail adresu i odmah nakon vakcinacije digitalni zeleni sertifikat dolazi na njihovu e-mail adresu. Gospođa Leko Kuštrak, kako odi procedurata vo Hrvatska za jedan građanin tamo da dobije COVID pasoš? Pa, hvala na pitanju. Procedura je vrlo jednostavna. Da biste dobili jednu od tri potvrde EU COVID potvrde, morate biti ili cijepljeni ili imati izvršeno testiranje ili evidentirano preboljenje na temelju pozitivnog PCR testa. Svi naši građani koji su ili cijepljeni ili imaju rezultat testa negativan ili pozitivan, upisani su u centralnu nacionalnu evidenciju cijepnih statusa, odnosno statusa testiranja. Da bi osoba mogla dobiti potvrdu, mi smo pripremili dva kanala za naše građane. Jedan je onaj gdje mogu sami pristupiti putem e-usluge na našem centralnom nacionalnom platformi
na kojoj se objavljuju sve usluge Republike Hrvatske namijenjene građanima. Tamo građani mogu u bilo kojem trenutku sami pristupiti, izvaditi svoj, ishoditi svoju potvrdu, a za one koji iz nekog razloga ne koriste elektroničke usluge putem interneta, postoji naravno mogućnost da se jave na poslovnice, na šalterske ispostave Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje u Hrvatskoj. Oni pokrivaju cijelu Hrvatsku, ima više od 150 lokacija i tamo građani mogu doći sa svojim nekakvim identifikacijskim dokumentom i u trenutku dobiti svoju potvrdu, ovisno o statusu koji imaju evidentiran u centralnim evidencijama. Dr. Kirjas, kako makedonskite građani ponatamo će patuvat vo zemite na Evropskata unija, pa i vo drugi državi ova situacija? Да, од сајтот на вакцинација.мк, оние што се вакцинирани може да си го симнат и испечатат сертификатот од вакцинацијата на кој што се наоѓа QR кодот и кој што е признаен, односно со кој што може да се патува во европските земји. Исто така, нели со негативните PCR тестови. За патување во било која европска земја, сепак, иако тие се Европска унија имаат некои општи правила, сепак има разлики и секогаш мора да се провери кои земји со кои правила дозволуваат влез во нивната земја, затоа што во зависност од моменталната епидемиолошка состојба во секоја земја, па и во однос на тоа и на нашата, се менуваат правилата за влез и излез, односно дали за деца е потребен, од која возраст PCR тест, кои вакцини се дозволени или ги се валидни и така натаму. Затоа мора да се провери за секоја земја посебно. Госпоѓа Леко Куштрак, дали ковид пасошите важат за сите земји? Још увек трае такозвано некако прелазно раздоблје кое ќе трајати до 1.7. Када држава и членице нису обавезне, још уколико нису спремне, нису обавезне признавати EU ковид потврде земаља кои ги веќе издају. Наиме, иако е директива усвоена негде средином липња, ona stupa na snagu 1.7. i kao takva će 1.7. biti obvezujuća za sve države članice, odnosno države članice neće smjeti odbiti ulazak građana Evropske unije iz jedne u drugu zemlju na temelju EU COVID potvrde. U ovom trenutku negdje recimo da je pola država Evropske unije spremno, možda i malo više, one kapaju doslovce iz dana u dan kako uspijevaju proći testiranja Evropske komisije i priključuju se na taj centralni pristupnik, tako da već sada više od pola država članica izdaje i prihvaća tuđe COVID potvrde, a kažem od 1.7. će te COVID potvrde morat moći prihvatiti svaka država članica na svojim graničnim prijelazima. Gospodine Jovanović, ostanova li Srbija otvorena za vakcinacija za lica koji što ne se nezini državljani od ovoj region? U ovom trenutku, kako je to Srbija oglasila, odnosno kako je naš predsjednik Aleksandar Vučić to rekao, za državljane Bosne i Hercegovine, za državljane Severne Makedonije, je Srbija u potpunosti otvorena za vakcinaciju. To znači da iz ovih zemalja državljani mogu da dođu u bilo koji punkt u Republici Srbiji, dakle u bilo koji naš grad, i da se vakcinišu, pri čemu su kod nas na svim tim punktovima dostupne sve četiri vakcine, dakle i Sinopharm, i Sputnik V, i Pfizer, i AstraZeneca. Gospođa Leko Kuštrak, da li zelenite certifikati od zemlji koji što ne se členki na Evropskata unija, na primjer od Makedonija i Srbija, važat po Hrvatska? Ako gledamo sa razine tehničke implementacije, onda je odgovor da ne, s obzirom da oni tehnički ne postoji način da se njih na granici sa onim skenerima koje naša granica koristi, da se njih provjeri, ali potrebno je znači pratiti upute našeg ministarstva unutarnjih poslova gdje oni objavljuju na svojim stranicama pravila, odnosno načine ulaska u Republiku Hrvatsku, tako da s obzirom da se traži potvrda ili cjevnog statusa ili testiranja, najbolje onda provjeriti na stranicama MUP-a da li se sa tom zelenom potvrdom ili kako se već zove koja država članica ima neki svoj naziv, da li se s njom može prijeći granice, a vjerujem da da. Da bi građani drugih zemalja van EU mogli sa svojim potvrdama koje sadrže nekakve QR kodove ući u Republiku Hrvatsku, bilo bi potrebno da ta država
se obrati našem ili Ministarstvu vanjskih poslova ili Ministarstvu unutarnjih poslova i da zatraži integraciju na način da mi sa strane AKD-a provjerimo i osiguramo tehničke preduvjete, a da se države među sobom potpišu takozvane bilateralne sporazume o prihvaćanju COVID potvrda. I mi imamo spremnu proceduru za to, tako da što se nas tiče u AKD-u, mi smo predvidjeli i takve zahtjeve, već je bilo tijekom projekta nekakvih upita od nekih trećih zemalja, ali kažem da se država javi, mi bi to mogli podržati sa tehničkog aspekta, onda još moraju napraviti sa strane ministarstava malo još odraditi tih sporazuma. Dr. Kirijas, s ogled na situacijata so epidemijata vo svetov, sekoja zemlja slушнавме си прави некои свои остапки, што ќе биде клучно при патувањето, какви се перспективите, што граѓаните треба да имаат на ум во следниот период? Да, секако останува фактот дека треба да се внимава, да се одржува дистанца во затворени простори, посебно се уште да се носи маска, затоа што повеќе патувања или мешање на луѓе од разни земји зголемува шансата или за пренесување на различните соеви и ширење и понатаму на вирусот, односно продолжување на епидемијата. Секако во овој случај, нели, вакцинираните особи се позаштитени или тие што прележале, меѓутоа секако треба да се биде предпазлив, посебно да се избегнуваат големи гужви каде што или близо контакт со поголема група на луѓе. Се со цел да биде безбедно, нели, патувањето. Еден апел за поголемо вакцинирање. Секако вакцинацијата мора да продолжи. Посебно во нашата земја се уште е ниска бројката. Во овој летен период треба да го искористиме што поголем број на граѓани да се вакцинираат. Се со цел, кога ќе дојдат есенските месеци, кога повеќе се престојува во затворени простори, каде што е повозможено ширењето на вирусот, да имаме особи кои што се заштитени со тоа да го спречиме всушност нагло и брзо то ширење на вирусот и да не чека силен трет бран кој што би го оптеретил повторно здравствениот систем. Господине Јовановиќ, колку вакцини донираше Србија во овој регион? Србија е до сада донирала преко 230.000 доза, и то Северној Македонији, Црној Гори, Босни и Херцеговини, и то и Федерацији, и Кантону Сарајево, и Републици Српској, и Чешкој Републици. Више, дакле, од 230.000 доза, Файзер, Спутник В и AstraZeneca. Господја Леко Куштрак, имаат ли дигиталните пасоши рок на употреба? Сама COVID потврда кад се изда, тај образец као такав, на нему осим потврда о преболењу, која има рок валјаности, потврда о цијепљењу и потврда о тестирању на себи немају нигде записан рок валјаности. Разлог за то е што свака држава темељем своих одлука националних о начину suzbijanja pandemije COVID-19 bolesti određuje neka svoja nacionalna pravila što je za njih prihvatljivo, a što nije vezano uz podatke koji se nalaze u samoj potvrdi. A onda građani trebaju ipak znati gdje putuju, trebaju razumijeti koja su pravila u toj drugoj državi i s time se onda voditi prilikom planiranja svojih putovanja. Naš certifikat je urađen po visokim tehničkim IT standardima i odmah smo kao država potpisali sporazume sa okolnim zemljama. Dakle, naš digitalni zeleni certifikat priznaje Grčka, Makedonija, Slovenija, Ujedinjeni Arapski Emirati, Turska, Rumunija i mislim da će još zemalja u narednom periodu priznati ovaj sertifikat. Tu jeste veliki problem usklađivanje sa Europskom unijom i Svetskom zdravstvenom organizacijom. Postoje različiti standardi, različita tehnička rešenja. Nije sve to jednostavno staviti u jedan jedinstveni sistem. Mi mislimo da naš sistem je jedan od boljih i ono što je bitno, građani vrlo jednostavno sa par klikova mogu da dođu do svog digitalnog sertifikata preko nacionalnog portala e-uprava.
го следевте видеоподкастот на Република.